Битрикс како студио постои веќе 15 години, на почетокот како студио за хип-хоп, а со тек на годините се развиваат денсхол, современ, хаус и фристајл. Во нашето студио се добредојдени сите, од најмалите, почнувајќи од групите за мини деца, поточно од 4 годишна возраст, до возрасните групи кои што се добредојдени сите од било која возраст. Најмногу интерес помеѓу младите има за хип-хоп. Во последно време има и за современ. Групата од 4 години е доста интересна за работа, бидејќи тие деца се најинтересните всушност кои што доаѓаат тука и на секој час имаат нешто ново да кажат или нешто ново да ни покажат што направиле или што научиле дома. Па такви се децата од почетната група, кои што се малку постари од оние од мини, тие имаат од 11, прилика од 11 години. Тие се малку посериозни, но сепак се многу интересни за работа и има многу и нови искуства и многу да се научи од нив. Патот всушност на танчерите кај нас е со тоа што се почнува од мини групата или детската група, па со тек на време, со тек на возраста, децата преминуваат во јуниорска група, а од таму во возрасна група. Така всушност и ние инструкторите сме дојдени до нашите места. Ние сме почнати во Битрикс уште од деца, од самите почетоци на нашиот танц, на нашата танцова кариера и дојдовме до тој момент да станеме инструктори и ние да го предадеме нашето знаење на некого. Битрикс до сега има остварено многу, многу проекти во неговите 15 години од постоење. Еден од поважните платформи е Битрикс Specials. Тоа е платформа која што организираме, која што се отворени работилници, наменети од заедницата за заедницата. И до сега се оствариле осум изданија и се надеваме на уште барем осум. Исто така важен проект е Битрикс танцовата лига, тоа е најголемиот камп за танц во Македонија. Годинава ќе го брои неговото десето издание и до сега сме донеле танчари од буквално целиот свет и имаат присуствувано луѓе од цел Балкан, од многу места од Европа. Еден од последните и позначајните проекти кои што ги реализиравме изминатава 2023 година е Танц Трансформатор. Тоа е проект кој што го реализиравме со помош на амбасадата на Швајцарија и таму не претставува хореографи од Брисел, од Германија и од Македонија. Плановите на Битрикс за 2024 година се да посетиме што повеќе работилници, да научиме што повеќе нови работи, за да можеме да ги искористиме во нашите натпревари. Поточно сакаме да одиме на што повеќе натпревари, да ги однесеме децата на што повеќе работилници, за да може да растат во тоа што го прават и да бидат задоволни од нас.